Добар ден, драги ученици, и добре дојдовте во онлайн наставата по музичко образование за 8 одделение. Моето име е Јане Петковски и сум наставник по музичко образование. За реализација на оваа наставна содржина вам би се потребни учебник, нотна тетрадка и прибор за пишување. Денешната наставна содржина е откривање на Г-дур скала. Целите и исходите на оваа наставна содржина се да ја препознавате скалата Г-дур со сите нејзини елементи, да објаснувате и да ја градите скалата Г-дур со нејзините елементи и да пеете да можете да испеете и свирите скалата Г-дур со сите нејзини елементи. Пред да започнеме со откривањето на скалата Г-дур, да се подсетиме околу основната скала С-дур и сите нејзини карактеристични елементи од кои што е изградена. За почеток, скалата С-дур го добива името според абецедното име на почетниот тон, односно тонот С или До. И понатаму сите скали кои што ќе ги откриваме, ќе го добиваат името по тонот од кој што започнуваат, односно по првиот тон. Секоја дурска скала има карактеристичен распоред на цели и полустепени. Да се подсетиме кај беа целите и полустепените во дурските скали, односно во основната дурска скала С-дур. Помеѓу првиот и вториот тон, помеѓу С и Д, имаме цел степен и се бележи со овој знак тука. Значи ова е знакот за цел степен и се пишува под нотата, а ова е знакот за полустепен и се пишува над нотите. Помеѓу вториот и третиот тон, помеѓу Д и Е, имаме повторно цел степен. Помеѓу третиот и четвртиот тон Е и Ф имаме половина степен, значи малку помало растојание. Помеѓу четвртиот, петтиот, шестиот и шестиот и седмиот тон повторно имаме цел степен. И помеѓу седмиот и осмиот тон имаме повторно полустепен. Значи, полустепените во дурските скали се помеѓу третиот, четвртиот и седмиот и осмиот тон. И секогаш мора да бидат помеѓу третиот и четвртиот и седмиот и осмиот тон за дурската скала да ни биде дурска. За да се создаде нова дурска скала, што е потребно? Потребно е, во овој случај од основната скала С-дур, да го земеме тонот на петтото стапало за прв во новата дурска скала. Повторувам уште еднаш. За да ја добиеме новата дурска скала, од основната С-дур скала го земаме тонот на петтото стапало за прв во новата дурска скала. Во овој случај, петти тон, односно тон на петтото стапало е тонот Г. И од тонот Г нагоре градиме скала, односно редиме 7 тонови, повторувајќи го првиот тон како последен, односно како осми. И тоа се тоновите кои што следуваат: Г, А, Х, С, Д, Е, Ф и Г. Сега, за една скала рековме да ни биде дурска, распоредот на полустепените мора да биде помеѓу третото и четвртото и седмото и осмото стапало. Ајде да видиме во оваа скала, односно во тоновите кои што ги наредивме за оваа нова скала, да видиме дали распоредот на полустепените е помеѓу третото и четвртото, седмото и осмото стапало. Помеѓу Г и А, значи од претходно од основната дурска скала, имаме повторно цел степен. Помеѓу А и Х имаме цел степен. Помеѓу Х и С, третото и четвртото стапало, имаме половина степен. И тоа е окей, тоа е добро. Помеѓу четвртото и петтото стапало имаме повторно цел степен. Помеѓу петтото и шестото стапало имаме, односно помеѓу Д и Е имаме повторно цел степен. Сега помеѓу шестото и седмото стапало, и се тоновите Е и Ф, тука природно имаме половина степен. И помеѓу седмото и осмото ни се F и G имаме цел степен. Ваков распоред на полустепени е погрешен. Овој распоред на полустепени е помеѓу третото, четвртото и седмото и шестото и седмото стапало. И оваа скала не ни е дурска скала. За да биде дурска скала, нам ни е потребно да го повишиме, односно да го оддалечиме седмиот тон од шестото стапало од D, а да го доближиме до осмото. Тоа ќе го направиме со помош на повишувалката, односно знакот за повишување на тоновите, кој што служеше да го повиши тонот за половина степен нагоре. Кога ќе го пишеме тој знак пред овој тон, односно пред F, сме го оддалечиле од шестото стапало, односно од E, а сме го доближиле до осмото стапало. И тогаш добиваме правилен распоред на полустепени, односно помеѓу трето, четврто и седмо и осмо. И тогаш идат овие тонови: Г, А, Х, С, Д, Е, Фис и Г. Знаеме од лани дека секогаш кога се додава повишувалката како знак до нотата, латинското име на нотата ја добива наставката ис. Во овој случај тоа е тонот F и ја добива наставката ис и станува фис. И новите тоновите на новата скала ни се следните: Г, А, Х,
С, Д, Е, фис и Г. Односно сол, ла, си, до, ре, ми, фа и со. Во музичката литература, за да не се пишува пред секоја фа нота повишувалка, се става повишувалката како предзнак, односно се бележи веднаш по виолинскиот клуч на петтата линија од петтолинијето. И ова повишувалка важи за сите понатаму ноти фа кои што ќе ни се појават во мелодиската вежба, песна или композиција или било што и да е. За да запомнеме што е најбитно. Значи, скалата Г-дур се добива кога го земеме петтото стапало од основната скала С-дур за прво во новата дурска скала. Повторувам уште еднаш, ова е најбитно да се запамти. Значи, скалата Г-дур се добива кога го земеме петтото стапало од основната скала С-дур за прво во новата дурска скала. Скалата Г-дур има една повишувалка. Повишен е тонот на седмото стапало, односно тонот F во фис. Полустепените во скалата Г-дур се помеѓу третиот и четвртиот тон, односно Х и С или Си и До, и седмиот и осмиот тон фис и Г или Фа и Сол. Во продолжение можете да ја видите скалата Г-дур изградена од малата октава, од првата октава, како би изгледала на клавиатура, а во продолжение ќе ви ја исвирам да може и да ја слушнете како звучи. Ова е скалата Г-дур во малата октава. Сол, ла, си, до, ре, ми, фа, сол, сол, фа, ми, ре, до, си, ла, сол. Ова е скалата Г-дур со почетен тон од првата октава. Сол, ла, си, до, ре, ми, фа, сол, сол, фа, ми, ре, до, си, ла, сол. Понатаму имаме неколку квиз прашања со кои што ќе утврдите оваа наставна содржина. А тоа се следните. Како се добива скалата Г-дур? Кој тон е повишен во скалата Г-дур? И помеѓу кои тонови се полустепените во скалата Г-дур? Размислете добро и одговорете си ги овие прашања. За домашна задача, напишете ја скалата Г-дур во сите изучени нотни вредности. Ова е крај на наставната содржина. Ви благодарам на вниманието.